Првото прашање околу македонско-бугарските односи, аналитичарите македонски, бугарски се согласуваат дека многу лесно може да се заострат односите со новиот премиер. Се очекува да се разбира тоа да биде Румен Радев со оглед на триумфалната победа на парламентарните избори. Ја мислам дека најдобро да ја започнеме анализата со една поширока слика. А пошироката слика ни ја даваат неодамнешните избори во Унгарија и двотретинското мнозинство кое што опозиционата Тиса на идниот премиер Петар Маѓар ќе ја има во унгарското собрание, со што апсолутно го збришува, односно го руши режимот на Орбан граден со 16 години. И овие нови ветришта кои што дуваат во Бугарија, односно за прв пат по 20 и нешто години во бугарското собрание ќе има политичка партија која што ќе може самостојно да формира влада без никакви уценувања, без никакви договори, преговори со помали коалициони партнери, тоа најчесто од националистичкиот корпус. Значи, тоа е една слика која што радикално ја менува позицијата геополитичка и на регионот, а со тоа се разбира на Македонија, така да мислам дека калкулациите веќе во Скопје се прават кај политичките елити и оние кои што се во власта, претпоставам би требало да бидат и кај оние кои што се во опозиција, за како да се постават во овие нови услови. Сега, ако говориме за бугарско-македонските односи, тие се навистина на ниска точка. И да се каже дека понатаму ќе се влошуваат, би било тешко затоа што по големо влошување од сегашните односи би било сосема целосно заладување. И ја мислам дека тоа не му оди во корист на никого. Премиерот иден на Бугарија, поранешниот председател Радев, во изминатите 9 години како председател на Бугарија има јасни, би ги нарекол националистички ставови кон Македонија, но секогаш дипломатски кажани, никогаш не се кажани со агресивност, никогаш не се кажани со чувство на анимозитет, туку напротив во бранење на таа една традиционална бугарска национална позиција која што отстојува повеќе од веки и половина. Така да не верувам дека ќе има влошување на односите, напротив, оптимист сум, бидејќи во Бугарија ќе има стабилна влада, дека ќе може да се разјаснат прашањата кои што ги се наталожени помеѓу Македонија и Бугарија, кои што ги оптеретуваат односите, и ќе се отвори можност во наредните 4 години да се оди кон напредок, кон затварање на прашањата, па дури и би се осмелил да предвидам европска интеграција на Македонија. И сега председателката Силјановска вели дека ќе бара ново решение. Ќе се бара ново решение, не кажува каков тип на решение. Очекувате ли можност на вистина да бидат сите услови кои ги дава, кои ги бара македонската влада прифатени од Радев? Токму во таа насока на немање на стабилен соговорник од страна на Софија, во изминатиот период беше и главоболка за македонската влада, која што упорно бара некаква стабилност, упорно бара некакви гаранции, упорно бара предвидливост на процесот. И всушност со политиката не е лошо да барате предвидливост на процесот, затоа што само така можете да изградите нешто долгорочно. Да подсетам дека председателката Силјановска Давкова, како шефица на државата, беше во посета на Софија на културна манифестација на бугарската и македонската опера, нивната заедничка продукција, и во рамките на таа своја културна дипломатија имаше средба со председателот Радев, која што заврши неславно. И наместо да се фокусираме сите на тоа што беше разговарано, односно на фактот дека двете страни, македонската и бугарската страна, македонската председателка и бугарскиот председател, имале разговор кој што бил искрен, не се согласиле во се, што е многу нормално помеѓу партнери да не се согласите во се, меѓутоа се договориле понатаму да го развиваат диалогот и да развиваат соработката. Тоа не беше фокус на известувањето после тие средби, фокусот беше ставен на знамето. И вчера во изјавата председателката токму во насмех го кажува тоа дека се надеве дека во иднина разговорите ќе продолжат, дека ќе се градат врз основа на тој отворен, искрен, директен разговор, без да се фокусираме на протоколи
и без да се фокусираме на работи кои што не се толку значени за граѓаните како што е стандардот, како што е нивниот просперитет и како што е нивната можност да живеат подобро од двете страни на границата. Добро, јас ги слушам вашите анализи, особено еве околу Бугарија, и што велите вие, зошто ваква триумфална победа на Румен Радев? Заради тоа што Бугарија бараше свој спасител. Корупцијата е најголем проблем, животниот стандард исто така, и заради тоа всушност и апсолутно мнозинство добива Радев, и не се ни очекуваше дека ќе биде толку триумфална оваа победа, еднакво како што ни се очекуваше на Петер Маѓар таква голема победа и двотретинско мнозинство дека ќе доби. Заедничка работа во кампањите и на Петар Маѓар во Унгарија и на Румен Радев во Бугарија е фокусирањето на главните прашања кои што се важни за граѓаните, а тоа е економскиот стандард, тоа е намалените приходи, односно поплитки од джеп на граѓаните, тоа е корупцијата, тоа е олигархијата и тоа е неправдата. Значи, тоа се тие теми кои што ги тиштат и бугарското општество, и унгарското општество, а впрочем ги тиштат и македонските граѓани. Лошиот живот и немаштијата се всушност темите на кои што добија голем мандат и Маѓар и Радев сега во Бугарија, и кои што мора да бидат впрочем и она на кој што треба да се фокусираат македонските власти. И ако гледаме дека во регионот се поставуваат влади, односно кои што имаат силен мандат, односно исто како што и Македонија има. Македонија има влада со силен мандат. Тогаш јас наместо предизвик би сакал, односно би посакал оптимистички да гледам дека тие влади можат да направат некој вид на сојузништво како да го подобрат животот на граѓаните и да им испорачаат на она што го ветиле. Раде ветите дека ќе има подобрување на стандардот пред се преку искоренување на корупцијата, преку воведување на казнивост, преку воведување на правда и преку систем кој што ќе испорачува за граѓаните. Тука има слична реторика со третата најголема партија, партијата ја продолжуваме промената на Василев, со која што дури Радев во кампањата говореше дека им се противници. Да не заборавиме, продолжуваме промената како партија е всушност родена од јадрото на председателот Радев во 2021 година како технократска влада. Кирил Петков и Јасен Василев излегоа како министри спасители од технократска влада на Радев за да подоцна се разделат со него. Сега партијата на Радев, која што има една левичарска, популистичка, националистичка нишка, и партијата на Василев, која што има една либерална, реформистичка, исто така антикорупциона нишка, како што и Радев, имаат можност од двотретинско мнозинство да го сменат системот во Бугарија, особено кога станува збор за јавниот обвинител, кога станува збор за судскиот совет и кога станува збор за искоренување на корупцијата. Ако во тоа најдат договор, односно заеднички јазик, и ако најдат соговорник во Македонија за реформи, односно за подобрување на животот од двете страни на границите, немојте да се изненадите дека ќе има пробив во односите помеѓу Македонија и Бугарија. Како што реков на почетокот, предпоставувам дека по овие големи радикални промени во геополитиката во регионот и во Скопје се прават калкулации како во иднина да се постапува. Но од друга страна, знаете дека Европа стравува околу доаѓањето на Радев, мислејќи на тоа пред се дека можеби иден Орбан стапува на цена, согласно проруските негови ставови. И сега врз што вие го темелите вашиот оптимизам дека би можело да се најде решение со оглед на проруските ставови на Радев? Да се каже дека Радев е сличен на Орбан, јас би рекол дека е дување на, како беше кога ќе се изгорете од млекото, ќе дувате и на јогурт.
Така да претпоставувам има еден вид на доза на страв кај голем дел од европски политичари или аналитичари дека евроскептицизмот со кој што настапуваше Радев може да изроди еден нов тип на проруско однесување, односно проорбаново однесување. Меѓутоа, тезата на Радев е многу слична на тезата на Маѓар. Расчистување со олигархиското владење, ставање крај на корупцијата и фокусирање на сиромаштијата, односно на незадоволството кај граѓаните. Да подсетиме дека во последните 15 на години Бугарија влезе во Европската унија, влезе во еврото, влезе во Шенген, меѓутоа впечатокот кај граѓаните е дека и покрај членството во Европската унија главните проблеми како што се сиромаштијата и корупцијата не се искоренети. И тука е критиката на Радев кон Европската унија, односно неговиот скептицизам дека мора да се постапи, односно да се биде исклучително одлучен во справувањето со овие проблеми, во кој што Европската унија на некој начин ги премолча кај Бугарија од една страна, а од друга страна мора да се биде, како што самиот вели, прагматичен во односите со Русија. Да подсетам, Радев како председател 9 години не направи ништо за да го употреби своето политичко влијание или политичка моќ за да го спречи европското движење на Бугарија и кон еврото и кон Шенгенот. Не спречи со ништо Бугарија да ја продолжи својата поддршка на Украина. Учествуваше на самитите на Европската унија, никогаш се немаше поставено на иста линија со Орбан. Така да очекувам дека тој ќе биде прагматичен националист, но нема да ги блокира, како што самиот рече, европските политики кон Украина или кон Русија. Односно, ако Орбан ја блокираше Украина за да ги започне преговорите за членство во ЕУ, Бугарија тоа нема да го прави. Ако Орбан ги блокираше финансирањето од европски буџетски пари или со европски кредити, финансирањето на одбраната на Украина, Радев најави дека тоа нема да го прави. И на крајот на криштата за Брисел тоа е најважно. Околу Орбан и Радев, само подсетување, Радев има и дадено изјава дека, говорејќи за колку всушност и помогнал на Македонија, на македонската влада, таа силна поддршка која ја имаше Орбан од страна на македонската влада, тој подсетува дека не помогна со вето Орбан во Европската унија тогаш кога беше ставен на маса преговарачката рамка или францускиот предлог, која беше гласна. Апсолутно, Орбан никогаш не ни бил пријател на Македонија. Орбан секогаш си ги гледал своите интереси и гледал како да си ја продолжи својата политичка моќ, или уште пострашно, Орбан се обидуваше и најде начин како да ја прошири својата економска моќ и влијание. Да ве подсетам, значи тоа беа извештаи на Европскиот парламент, тоа можете да го најдете со наједноставниот пребарувач на интернет. Имаше во Европскиот парламент извештај дека средствата од олигарсите на Орбан завршуваат за купување на медиуми во Словенија, кои што па подоцна купуваат медиуми во Македонија. Пенетрирањето на унгарскиот капитал во банките, во телекомуникацијските услуги и во другите индустрии во регионот, особено во Црна Гора, во Република Српска, во Босна, во Македонија во последно време и во Албанија исто така, беше начин на Орбан да си го заштити своето влијание. Орбан не бил никогаш пријател на Македонија, Орбан секогаш си го гледал својот интерес и тоа го покажа и го докажа кога беше председавач со Европската унија. Не направи апсолутно ништо за да и помогне на Македонија. Јас мислам дека кога имате со некој недоразбирање или различни ставови, има јасна позиција, можете многу полесно да се договорите отколку со така наречениот пријател во Будимпешта. Веќе дека околу Будимпешта и пријателот, да подсетам, што се случува со Министерството за правда пред некој ден, вели дека се собира документи за да биде одземен политичкиот азил на Груевски и тогаш би можело да се пристапи со барање за екстрадиција. Беше објасната таа процедура во Македонија. Но 2 години
додека е на власт ВМРО ДПМН, навистина не видовме ниту еден потек околу екстрадиција или одземање на политички барање за одземање на политички азил, додека беше Орбан. Сега ова изгледа многу споро за разлика од Полска која веќе кажа дека побарала екстрадиција на двајцата министри. Станува збор за политичката реалност. Во Полска присуството на пребеганите криминалци, поранешни министри, уживатели на азил во Орбанова Унгарија, и подсетувам, во Орбанова Унгарија, во Полска е политички приоритет, затоа што полската сегашна влада, која што нема двотретинско мнозинство, која што не може да направи пробив во промената на судството, сака да ги донесе тие криминалци, сака да ги суди пред полското судство и да докаже дека правдата има крај. Односно, сака криминалците да се соочат со судот на правдата. Во Македонија ситуацијата е многу поразлична. Јас не знам какви се калкулациите точно во ВМРО ДПМН, која што е главната партија на власт, меѓутоа не знам дали би било во нивно интерес поранешниот премиер, избеганиот криминалец Груевски да се врати во Македонија. Предпоставувам дека на коалициониот партнер, знам, на Максим Димитриевски, калкулациите па им се многу поразлични. Тие го водат Министерството за правда. Така да, политичката реалност во Македонија е многу поразлична од она во Полска. И мислам дека Полска ќе го направи првиот чекор, ќе направи пробив, ќе инсистира на враќање на неодамна пребеганите министри, ќе ги осуди, ќе им помогне на демократите, односно проевропски настроените политичари во Полска да си ја засилат својата власт, но еве и во Македонија може да има такво поместување, да кажеме, се зависно од тоа како ќе ги направат новите калкулации во Скопје по овие промени во Будимпешта и во Софија, кои што се сосема различна реалност од она што го имавме во јануари оваа година. Политиката е таква, во политиката нема пријателство, во политиката има интерес и предполагам дека нашите власти ќе се водат од политичкиот интерес, а исто така првенствено ќе се водат од економскиот интерес, затоа што е Македонија најсиромашна земја во Европа. Добро, премиерот Мицковски кажа дека кога ќе дојде во Македонија ќе заврши во затвор Груевски, но од друга страна Груевски ќе во, како да кажам, царството на нефункционалното судство. Тоа е Македонија. Можат да бидат повторени постапките односно судењата. Значи, конечно, може, да. Ајде околу прво ова. Тука е таа тажна приказна на таа неславна коалиција помеѓу двете, условно речено, најголеми политички партии во Македонија, ВМРО и ДПМН и СДСМ, кои што, еве, без разлика кој кого обвинува, сепак реалноста е дека во времето на владење на СДСМ со нивни гласови и премолчано мнозинство од ВМРО ДПМН, како и сега пред некој месец, кривичните закони во Македонија дозволуваат можност за застарување на предметите. Така да и предметите за Груевски и за други криминалци можат да застарат. Јас тука го гледам главниот проблем. Ако во нашиот кривичен закон не дозволува можност да се завршат навремено постапките, ниту ќе има правда, ниту ќе има задоволни граѓани, а криминалците ќе шетаат слободно, ќе царуваат корупцијата и криминалот. Или тука ќе се спроведе таа реформа, односно кривичниот законник ќе се зацврсти, согласно она што се бара од реформската агенда, согласно она што го имаме превземено како обврска, согласно она што го најавуваат нашите власти, нели до крајот на јуни ќе се донесе новиот кривичен закон, каде што тие небулози ќе се расчистат. Без тоа Македонија не може да напредува, затоа што луѓето ќе имаат перцепција, токму како што рековте, дека во државата владе беззаконие и неправда, затоа што оние кои што имаат моќ и кои што имаат пари можат да прават што сакаат, а оние кои што ќе возат 5 километри побрзо, дури и со расипан автомобил затоа што имаат стари автомобили, ќе бидат казнети веднаш и нема да можат да ја докажат својата вина затоа што ќе мора да чекаат редици на шалтери, да покажуваат слики и слично. Таа перцепција мора да се смени во Македонија, дека казнивоста, односно законот, важи за сите подеднакво. Тоа ќе
предизвика сосема различни односи во општеството и ќе создаде можности за економски развој и за намалување на сиромаштијата. И последното прашање, знаете како, враќањето на Груевски би подразбирало раскол во ВМРО-ДПМН. Би можела партијата сериозен удар да добие Мицковски, доколку се појави на политичка сцена, конечно на политичка сцена. Доколку се врати во Македонија Груевски. Видете, Груевски е надвор од Македонија доволно долго време, изгради за себе мит, меѓутоа јас мислам дека тој мит е останат во минатото и дека, како што реков, сигурно се прават политички стратегии на новонастанатите состојби и ќе се прилагодат властите. За жал, за државата, на среќа на владеачките структури, Македонија во голема мерка е клиентелистичко општество. Тоа треба да се менува, меѓутоа тоа е реалноста. Клиентелизмот во Македонија ќе ги насочи гласачите кај оној кој што ја има актуелната моќ, а неприкосновената моќ во Македонија во наредните 2,5 години е во рацете на Христијан Мицковски, затоа што го има огромното мнозинство поддршка во собранието. Така да може би Груевски да направи главоболки, но не очекувам дека ќе наштети многу на позицијата на ВМРО-ДПМН. Но може и да побегне. И тоа се една од опциите кои се спомнуваат во друга земја. Па може, не значи, како што кажаа многу аналитичари, не знаеме дали Груевски всушност станал унгарски државјанин во меѓувреме. Тоа ќе му отвори можност за да живее во други места во Европската Унија. Тоа ќе отвори можност па Македонија да бара екстрадиција од други држави. Тоа па ќе предизвика дека Европската Унија ќе се ги штити своите граѓани, односно се отвараат многу хипотетички можности кои што не ги знаеме. Јас повторно велам дека ситуацијата во Бугарија отвара можности за пробив на односите помеѓу Софија и Скопје. Дури би ги повикал Софија и Скопје да ги искористат овие можности. Моќта која што имаат сега Мицковски и Радев, кои што еве слушнавме дека се слушнале по телефон веднаш по победата, можат, ако се навистина добронамерни во своите желби да им обезбедат просперитет на своите граѓани, можат овие тешки односи помеѓу Македонија и Бугарија дури да ги свртат и да се постават како лидери кои што ќе направат пробив и ќе ги затоплат односите помеѓу Македонија и помеѓу Бугарија. Може би звучам како преголем оптимист, тоа ми е веројатно и проблемот, либералите се обично оптимисти гледајќи кон иднината, меѓутоа гледам можност за такво нешто и се надевам и ги повикувам да искористат таа можност и да се покаже дека навистина се големи лидери зашто ја имаат довербата од народот. Благодарам за ова интервју, Емил Киријас. Благодарам и на вас.